Министрите, пратениците, судиите и цариниците се најкорумпираните во Македонија според граѓанската перцепција, покажало истражувањето на Македонскиот центар за меѓународна соработка. Во него стои дека на секој трет граѓанин му било побарано мито, а секој четврти дал. Високи 65% од анкетираните граѓани кажале дека корупцијата е најголем проблем во општеството. Како пример за висок ризик за корупција е посочена изградбата на коридорите. Неверојатно да даваме 15 милиони по километар за километар автопат во ситуација која пред само неколку години сме направиле автопат по европски стандарди Демир Капија Смоквица за цена од 6 милиони евра по километар. Значи, не може ниту зголемени цени, ниту инфлација да оправда повеќе од 30% покачување, што би дошло некаде уште милион и пол до два, но не може 300% покачување, односно скоро три пати поголема цена. Според истражувањето, Државната комисија за спречување корупција ја вратила довербата и надежта кај граѓаните, додека пак претседателката Ивановска вели секогаш се може и повеќе. Радува фактот дека вербата на граѓаните за справување со корупцијата расте, расте и отпорот на граѓаните кои што се спротивставуваат на корупцијата, а за нас особено е важно што рейтингот на довербата во институцијата, во Државната комисија, е речиси дупло зголемен во однос на минатата година. Таа додава дека голем дел од мандатот изгубиле време на обезбедување услови и ресурси. Вицепремиерката за добро владеење Славица Грковска пак не се сеќава која е бројката на казнети функционери кои го прекршиле етичкиот кодекс во својата работа. Бројката не можам во моментот да се сетам. Во секој случај сме постапиле секогаш кога имало, без разлика дали од медиумите, дали од граѓани, дали од Државната комисија за спречување на корупцијата. За тие за кои што до сега го повториле делото, тоа е само еден случај со Артан Груби, ние како кабинет имаме, и јас како вицепремиер имам обврска да го информирам премиерот, тоа е направено. Според извештајот кој беше презентиран на отворениот форум за антикорупција, најголем проблем, меѓу другото, според граѓаните е неказнивоста на кривичните дела, особено кога станува збор за корупција.